На новинарско прашање како се реализира акцијата на владата преку проектот „Македонија вработува“, министерот Диме Спасов пред новинарите истакна дека вработувањето по овој основ ја надмина бројката од 7000 вработени на ниво на Република Македонија. Проектот „Македонија вработува“ ја надмина бројката од 7000 вработувања на ниво на Република Македонија. Во општина Кочани овој проект исто така дава резултати, функционира и помага во отворање на нови работни места. Над 439 вработувања се отворени само во општина Кочани за овие околу 5 месеци, што е голема бројка на ново отворени работни места преку овој проект. Тоа е практично една фабрика поголема, која што во споредба може да се каже, која што помага во намалување на невработеноста во општина Кочани, во создавање на нови работни места. Очекувам во Кочани да продолжи да се зголемува бројот на отворени работни места преку проектот „Македонија вработува“, меѓутоа и преку развој на индустриските капацитети и секако проектот „Македонија вработува“ да продолжи да дава резултати и да влијае на намалување на невработеноста и зголемување на бројот на нови работни места во нашата држава. Во општина Кочани преку овој проект во изминатите 5 месеци 439 лица се вработени во странските компании Амфенол и Антура, како и во неколку мали приватни компании кои ја прифатија оваа акција на владата за намалување на невработеноста.